Милите, за првиот разговор во денешното издание на Македонија наутро, утрешниот ден е меѓународен ден на лицата со мултипла склероза. Во насока на поддршка и поддршка и охрабрување на нашите граѓани кои што живеат со оваа дијагноза и наредниот разговор кој го имаме во утринската програма со Христина Просковска од Сдруженијето на граѓани мобилност, кој со бројни активности ќе го одбележи овој ден. Христина, ја имаме на Skype, се надевам дека остваривме комуникација и дека ќе можеме да ја прашаме се она што сакаме да дознаеме од неа. Христина, добро утро. Добро утро. Имаме многу прашања кои со Ване сакаме да ви ги поставиме ова утро, но би сакала целата оваа приказна да ја почнеме со вашата лична борба. Оние кои што ве знаат, знаат дека сте неверојатна жена, знаат дека сте многу храбра жена и знаат дека целата оваа битка низ годините ја биете не само за себе, туку и за сите наши граѓани кои живеат со мултипла склероза. Дијагнозата ја добивте на, речиси, 30 годишна возраст. Сега сте мајка на деца која што споменав не се бори само за себе, туку и за бројни наши граѓани со оваа дијагноза. Вака, пред се да ви се заблагодарам за убавите комплименти. Секогаш нормално ми се драги кога ќе ги чујам. Не знам зашто, најверојатно така му доживуваат сите и би сакала така да остане и понатака. Да, точно е, јас на своите 29 години практично јас добив оваа дијагноза, што не значи дека ваш тогаш може би, токму тогаш може би сме ја добила и малце порано. Меѓутоа, како и да е, јас веќе 21 години живеам со оваа дијагноза, веќе сум во средните години од мојот живот. Имам две дечиња, како што рековте и вие. Тие се веќе повозрасни, синчето 20, керката 25. Значи, некако се бориме низ годините. Во почетокот сигурно не беше лесно. Кој да рече дека билот може само да карикира, меѓутоа не. Животот не беше лесен. Борбата и умешноста е на секој од нас да го прифатиме новото утре и да продолжиме да живееме со него. Јас фала му на природата, на луѓето околу мене, на мојата самодоверба. Се надевам дека колку толку успеав тоа да го сторам. И еве веќе 21 години да живеам со оваа дијагноза. Да творам, да работам, да бидам мајка, да бидам другарка, да бидам пријателка, да бидам керка, да бидам помошник околу сегдека каде што може да да се чуе мојот збор. Христина, во светот со мултиплекс склероза како состојба живеат околу 2,3 милиони жители, додека во Македонија нема точен регистар, единствените податоци се од Државната клиника за неврологија. За колку граѓани станува збор, колку се засегнати од темава за која што ова утро зборуваме? Точно, бројката значи не е занемарлива воопшто и на светско ниво и на нас кога би направиле еден сразмер со светот. Значи 1500 лица во Македонија кои што се регистрирани практично на клиниката за нефрологија, што не значи дека таа бројка е фактичка, бидејќи голем огромен број од лицата со мултипла можеби не се ни регистрирани во клиниката или било каде во некој од центрите или системите на нашава држава. Иначе на клиниката последната информација со некој од докторите со кои што јас контактирав е негде колку 1500 лица точно во Македонија, а во Скопје сигурно е на 500 лица. Е сега бројката што јас можам да потврдам за во нашето сдружение, каде што се регистрирани и зачленети се околу 250, од 230 до 250 лица со мултиплекс склероза, од кој што не верувам дека не верувам, него сум сигурна дека не гравитираме сите околу сдружението и секојдневието од многу причини кои што не знам сега дали на ова утренска емисија би било пригодно тоа да го поговорам, но сепак ќе бидам ете храбри и ќе го кажам, бидејќи многу огромен дел од лицата со мултипла склероза не сакаат
да ја кажат својата состојба, бидејќи се уште се, да речеме, во добра моторичка состојба и се движат, и не сакат пред надворишниот свет, дали од некоја стигма, дали од некој стереотип, да го покажат своето вистинско јас. Втората причина е можеби од устуд да во наводници на најблиските и семејството, да не речам партнерите со кои што живеат. И сигурно поради работниот статус во кој што се наоѓаат, бидејќи ете повторна таа стигма, ќе ја повторам, дека и кај луѓето од другата страна, односно работодавците, може тоа да биде и да не си ги остварат своите права за инвалидска пензија или скратено работно време, кое што ќе го поедностави и полесни неговиот живот. Во однос на регистарот што ме прашавте, ние се трудиме цело време да го составиме заедно со клиниката за неврологија. Колку успеваме, успеваме, значи од наша страна е дадено се, останатото останува да се решава системски. Ќе продискутираме нешто подоцна кој стигматизира повеќе, но оно што ме интересира, велите, 20 години од добивањето на дијагнозата, животот не е воопшто лесен, но си наоѓате начин како да го олесните, направејќи си сосема поинаков концепт на нов интересен живот. И сега ме интересира како изгледа тој и од друга страна како вообичаено изгледа животот на едно лице со мултипла склероза. Пред какви се дневни предизвици сте исправени, Христина? Да, животот со анализата со мултипла склероза не е воопшто лесен, јас тоа го напоминав и на почетокот и во многу мој говори, каде што учествувам и каде што можам тоа да го потврдам. Бидејќи ние сите сме различни, и да се еден пациент не е еднаков, тоа е дијагноза со многу лица, меѓутоа заедничко се сите нас, бидејќи секој на свој начин не живее лесно. Еве сега ќе кажам конкретно за лицето што се налик на мене. Значи, јас имам моторички проблем, проблем со движењето. Едноставно сум ограничена. Еве го споменам денешниот пример. Ако немаше кој да ме донесе, да речеме, на некој соодветно место или во вашата телевизија или каде што требаше да се состанаме, а не ми овозможивте и вака на Скайп да го кажам оно што го имам, јас немаше да можам тоа да го сторам. Ако, да речеме, нема кој да ми подпомогне нешто околу домашни обврски, повторно нема да можам. Значи, таа автономија, таа самостојност, тој начин на живот што ние пред добивањето на дијагнозата сме го имале и што го имаме сега, абсолютно се разликува, а тоа се два паралелни света, кои што, ете, првиот сме го знаели, сме го живали, сега вториот не. Како ќе го спознаеме, наша уместност, повторно ќе го кажам, меѓутоа не зависи само тоа од нас, него зависи, повторно ќе кажам, и од системите. Тоа е една симбиоза која што мора да биде идеална, за да може лицето со мултиплекс да живее подостисвено и по-практично и по-убаво и да може да ги извршува своите дневни задачи. Повторно ќе повторам, не е лесно, бидејќи не е само во домот, ние треба да излеземе надвор од домот. Како рекол Максим Горки, животот е надвор. Ние ако се затвориме во четири зида, нити сме за нас, нити за семејството, нити за околината и општеството. Дајте да може да го направиме сето тоа, да можеме да бидеме продуктивни, да се образуваме, да можеме да работиме, да можеме да бидеме, да продуцираме и да го искористите оној потенцијал што ние го носиме во нас. Така. Христина, во насока и во контекст на ова, ете што досега го слушнавме како одговор од ваша страна, ќе се повикаме и на Конвенцијата за правата на лицата со попреченост, која што наложува сите лица да имаат ист, односно еднаков третман и да ги уживаат истите права. Во тој контекст, затоа директно ќе прашам дали се чувствувате рамноправно со останатите и во кои сегменти можеме да зборуваме за унапредување на правата на лицата кои што живеат со мултипла склероза кај нас. Така. Меѓународната конвенција за човекови права е ратификувана во нашето собрание уште чинам 2016 година или 2018. Немој да ми земате за грев. Со тоа што
делови од нејзе не се веќе никако правилни, се вметнати во нашето владење или устав, да не се вметнувам сега во тие делови, тоа ќе го говорам на некои други места каде што ќе бидам повикана. Таа е толку идеална. Јас секогаш повикувам, не треба ништо да ви говорим. Едноставно семете, а конвенцијата, прочитајте ги оние делови каде што специфични се за лицата со попреченост и ќе ви дадат одговор на сите оние работи што нам не требаат. Тоа е во делот на конвенцијата. Иначе што викате за нашите права, ние ги бараме тие права, ние се бориме за тие права и сакаме да живееме автономно, сакаме да живееме недискриминирачки, самостојно, меѓутоа верувате дека се уште не велам, ајде дека сме на старт или на позитивна нула, може би многу голем дел од работите се изменети во последниве 10 години, правиме некои копии на поразвиените држави, создаваме некои свои рамки, меѓутоа далеку сме од она што треба да биде достоинствено и она што треба да речеме дека е да, еве го тоа е што треба да биде. Значи, пристапноста е се уште главна и легендарна проблематика која што ние имаме. Значи, повторно ќе спомнам, уште од својот дом, излегувајќи надвор и движејќи се кон институциите, јавните површини и сето на окружување во кое се наоѓаме, а веќе да не говорам за другите области, како што се образованието, како што економијата, како што се трудот и социјалата и така. Голем број здруженија кои функционираат во нашата држава, функционираат со цел во делот сегментите на живењето, кои ги споменавте вие во претходниот одговор, да им го олеснат животот на нашите граѓани. Членство на Сдруженијето Мобилност, кој што во најразлични сегменти им нуди и помош и поддршка на граѓаните со мултипла склероза. Во кој се, Христина? Вака, јас сум горда што сум членка на Сдруженијето Мобилност Копје, кое што веќе постои 36 години и во кој што членуваат 2700 лица со 7 диагнози со телесен инвалидитет. Еден од окраноците е мултипла склероза, кому јас сум председател на тој окранок. И еве веќе напоменав колку години се бориме со она за кое што постои нашето Сдруженије. Главните цели на нашето сдруженије е повторно градење мостови на членовите со институциите за нивно подобро утро, значи друштвено-социјален карактер да создадеме, автономија и независност на лицата со телесен инвалидитет во борбата на нивниот живот и нормално повторно ќе ги набројам областа на едукациите, на образованието, на економијата и така натака. Е, сега, преко активностите што ние ги споредбедуваме во текот на годината, сето ова што го кажав, некако така го пакуваме во некои активности што се соодветни за нашите членови, како би можело стихино сето ова да го постигнем. А неколку бројниот тим од управниот одбор, да речеме, и од оние што го водат нашето здружение, се оние кои што ги пренесуваат сите тие работи на надлежните. Повторно ќе повторам, 10 години сум таму, ако не и 2013, мислам дека одлично се справуваме, се лактаме колку што можеме, ете народски кажано, делот не успеваме. Ќе се заблагодарам на локалната самоуправа, бидејќи ние како Мобилност Скопје делуваме во областа на локалната самоуправа, а како кровна организација Мобилност Македонија, каде што таа би требало практично со централната власт да се работува и со централните органи. И заедно сите некако се трудиме да сето тоа го направиме. Благодарност до централната власт, повторно, до локалната, веќе ни има подадено раце години наназад и успеваме делот активностите и направиме во многу поправ сјај.
Христина, бидејќи сме и при крај со разговорот, сосема накусо, еден од начините како да се подигне свеста за мултипла склероза и да се прават промени во насока на олеснување на животот на лицата кои што живеат со оваа состојба, е гласното говорење, како што тоа го правиме нели утрово, тука имаат голема улога медиумите, но секако и активностите преку кои што се испраќа силна порака. Па во контекст на денешниот ден, на неговото одбележување, каква активност може да најавиме? Девета година поред, ние на 30 мај, значи на Светскиот ден на одбележување на мултипла склерозата, на кој што сме ние како здружение приклучени, тоа да го правиме истиот тој ден, правиме еден мирен марш. Тоа го одлучивме, повторно ќе кажам ние како тим на здружението, бидејќи неодамна слушнав за една хаику во поезијата Метода, каде што велат со малку зборови да се каже многу. Е, сега ние сакаме со тој марш да кажеме многу. Што да кажеме? Сакаме да кажеме дека ние сме тука, видливостта да ни се зголеми, да видат јавната свест за нашето постоење и за нашите проблеми уште поголема од она со кое што би се трудале кога не би бил тој марш, да ги кажеме нашите потреби, нашите барања и воедно да поканиме што е можно поголема публика и повеќе медиуми, како што рековте, ваши медиумот е едно од најголемите промотори кои што може да бидат за искажување на нашите потреби и на тој еден ден, тој треба да биде исте повеќе денови, меѓутоа ете добро и што е тој еден ден, да можеме да го искажеме сето она со кое што ние се соочуваме секојдневно и сето она што нам ни е потребно за да некој ни го возмеш од онаа страна што е спроти нас. А ние да покажеме од нашата страна дека не треба само да седиме и да чекаме од некој друг, него и ние треба да искажеме нашата борбеност и нашата спремност дека може да бидеме имплементирани и внесени во секој сегмент на секој нивието и на животот во заедницата. Велите помалку зборови праќаат посилна порака. Јас искрено се надевам дека и со денешното гласно говорење во Македонија наутро ќе пратиме силна порака за сето она што е необходно за сите ние да бидеме еднакви, онака како што е запишано впрочем на хартија и да имаме убав и достоинствен живот. Благодарам Христина за денешното гостување во Македонија наутро. Секако медиумската поддршка ја имате од нас. Благодарам за можноста да говориме и да го промовираме на нашиот настан. Благодарам уште еднаш. Маршот секако го следиме утре.